Српскиот весник Неделник годинава објави листа на 100-те најбогати стопанственици во регионот. На списокот има 18 милијардери, а еден од нив е и македонскиот бизнисмен Илија Гечев, сопственик на ИГМ Трейд. Тој се најде на 18-тото место. Според анализата на Неделникот, вредноста на ИГМ Трейд на Гечев се проценува на 1054 милијарди евра. Тој е единствениот на списокот од 18 милијардери кој не е Хрват или Србин. Списокот од 10 балкански милијардери ја предводи Дубравко Гргиќ, водечкиот акционер на Аграм Група, со богатство од 2840 милијарди евра, а по него се Миодраг Костиќ со 2779 милијарди евра и Мирослав Мишковиќ, кој има само 120.000 евра помалку. Четврти на списокот се Славко и Роберт Кутиќ и Изабела Јелиниќ од компанијата Инфобип со богатство од 2500 милијарди евра. Пети на списокот е Мате Римац, Римац Група, со богатство од 2270 милијарди евра. Шести е Емил Тедески од Атлантис Груп, кој поседува 1600 милијарди евра.